Со одигрувањето на 22-то коло од Првата женска фудбалска лига заврши овогодинешната сезона од женското првенство. 19-те победи и еден пораз му ја донесоа овогодинешната титула на скопскиот прволигаш Драгон. Со изброј на бодови на табелата, најнесреќна беше Тиверија, на која и пресудија меѓусебните дуели со Драгон. Фудбалерките на кочанскиот прволигаш ЖФК Кочани првенството го завршија со пораз од екипата на АС Јунајтед од 3:0. Тиверија славеше над Борец со 3:2, а Драгон во возбудлив дуел со Атлетико успеа да дојде до 4:6. И Статов очекувано славеше на Тетово со 5:2, а Речица беше посилна на гости кај Топгол со 0:2. Конечниот изглед на табелата е таков што шампионот Драгон дели ист број на бодови со Тиверија, 63. Атлетико е на третата позиција со дури 21 бод помалку, а четвртата позиција ја држи АС Јунајтед со 41 бод. Борец, Статов и Топгол се петти, шести и седми со по 40, 37 и 23 бодови, а последните пет позиции ги држат Тетово, Речица, Кочани, Каменица Саса и Њу Јорк со по 21, 20, 8 и 0 бодови.